гледачи, ова утро разговарам со три прекрасни дами, три борци дами, три хероини, три лавици. Тие започнуваат една иницијатива која ќе се одвива низ многу градови низ Македонија, како што велат и самите, кој град ќе се приклучи, тој и ќе го посетат. Целта на оваа иницијатива е преку и овој прирачник кој го гледате и вие, од тишина до глас, прирачник за родителите на лицата со попреченост, сите родители кои сакаат да добијат од нив мотив, да добијат од нив снага, сила која што имате и вие самите, да разговараат со вас, да се посоветуваат, но да ја споделат и болката која што ја носат. Добро утро велам до сите вас, да ве представам Амела Мемиш Апостоловска, од вас трга и оваа иницијатива. Понатаму господјата, ќе кажам Жанет, меѓутоа Жанет е од другата страна, Елена Богоева, Елена Бегова, основач на фондацијата Ице Бегов, и господјата Жанет Маркушова. Добро утро до сите вас. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Так, имаме многу теми да зборуваме, Амела, ќе почнеме со вас. Тоа е овој прирачник за родителите на лицата со попреченост, но иницијативата која, кажавме, започнува низ сите градови кои што ќе се приклучат да добијат поддршка, помош, совет од вас. Иницијативата до која што дојдов е прво од моето лично животно искуство како мајка, а потоа професионално. Мајка на две деца со различна попреченост. Едното со аутизм, другото е со вроден деформитет и астматичар. Таа иницијатива ми е за националната психолошко мотивацијска турнеја за родителите, стрикно само за родителите на лицата со попреченост и како да ја срушиме стигмата со која што се справуваат. Така прирачникот го изработивме сите три заедно. Прирачникот ни е изработен и со таа иницијатива, бидејќи ова ни е доброволно и хуманитарно го работиме, не сме поддржани финансиски од никого, се уште немаме пријавено никаков ниту донатор, ниту никој што сака да ни се вклучи, освен што ни ги отворија вратите општина Кавадарци, поточно Комисијата за еднакви можности Марија Камчева. Една од најтешките работи е да се загуби детето. Верувам како родител, ќе го потврдите и вие тоа, во чест на вашето прерано загубено дете, основати фондацијата Ице Бегов, која што исто така и помага и на Амела, но и на сите жени кои што им треба поддршка и сила, кажавме и во најавата, да ги пробрадат тешките денови. Најтешка ли е таа болка? Вака, како што кажавте, фондацијава е основана во чест и во спомен на син ми, Ице, кој што беше и дете со посебни потреби. Патот и животот на едно семејство со лица со посебни потреби е доста тежок и макотрпен, но можем искрено само да кажам дека иако беше тежок, беше исполнет со многу љубов и радост. Но патот што денес го одиме, без него, е многу потежок и е исполнет со многу повеќе болка и разочарување. И затоа и се приклучив и на Амела и Жанет сите заедно во изработката на овој прирачник, затоа ја основивме фондацијава за нашава борба кон лицата со посебни потреби и нивните семејства да продолжи, да не застане со заминувањето на Ице. Преку вашата фондација да се спомнува и неговото име, но и го направивте првиот инклузивен парк во Македонија, во Гевгелија. Исто така и трка во честа на Ице, но и многу други работи во негова чест, да спомнаме накратко и за тоа што се направивте во негова чест. Така, фондацијава постои веќе 3 години и за овие 3 години можам да се со гордост да кажам дека имаме сменето и променето и направено многу, посебно во Гевгелија, кој што е и роден град на Ице и наш. Така да во негова чест имаме и донирано и специјално комбе за лица со попреченост на општина Гевгелија. Го изградивме и првиот инклузивен парк, кој што мислам дека е единствен таков во Македонија, кој што е адаптиран за сите видови на попреченост. Ја организираме и оваа година по трет пат и трката Run Together заедно со Атлетски спортски клуб Гевгелија, кој што
на наша иницијатива заедно, мислам, ја прифатија иницијативата да се организира и инклузивна трка, која што и исто така и од таков карактер е. Тоа не е надпреварувачка трка, таму нема надпревар, него тоа е една силна порака дека сите заедно, сплотени, можеме да стигнеме до целта. После тоа и го организираме и инклузивно планинарење, кај што прв пат лица со попреченост стапнаа на планина, ја изодуваат пешачката патека и ги вкусуваат убавините што ги нуди планината и планинарењето. Сега сакам само и да го најавам нашава нареден проект или мисија. Тоа ќе биде на 2 јули, кај што Антонио Пантовски, Фондација Ице Бегов застана позади него и ќе го поддржиме во неговата мисија. Ќе трча од Скопје, од Соборен храм до Острог, со тоа што средствата што ќе бидат соберени, ќе бидат донирани на детска клиника. И господјата Жанет Маркушова, која што исто така им дава поддршка на родителите кои имаат деца со попреченост, но и на Амела, која што е иницијатор на овој приручник, и на иницијативата од тишина до глас. Јас само сакам да кажам, сам многу благодарна што ме поканила Амела, ако сакам да се приклучим во оваа нејзина иницијативата, да издадеме овај прирачник. Јас сум тука во Македонија со супругот 7 години и секоја година се вклучувам во различите работилници со деца за да се дружимо заедно, така да на неки начин имам, ја можам да кажам, искуство големо со вакви деца. И многу е важно и затоа излегувам со нив да би луѓе схватили да треба секогаш и секој од нас да отвори свое срце и душа, не да се плаши од овие деца, него обратно да и он почувствува ту љубов коju дават тие деца и на цела нашата околина, на сите нас. И зато сам многу благодарна исто така, пошто со Елена на ове како Фондација Ице Бегов ме поканували секоја година на нејзини настани. Таму имам големо искуство, каде што од срца јас тоа што можем, тоа се трудим исто со родители, ако можем да помогнем. Ако се некој обрати на мене за нешто, се трудим да најдемо секогаш пат само да се помогне на нив, на тие семејства, на родители, ама и на децата. Благодарам, бевте прекрасни, многу храбри. Благодарам.